Рибарот и неговата жена. Си беше еднаш еден сиромашен рибар, кој фати прекрасна златна рипка во неговата мрежа. „Те молам, пушти ме, еве збор ти давам, секоја желба твоја стварност ќе ја правам“, го молеше рипката. Рибарот реши да ја ослободи и рече да почека во близината на брегот, а потоа отрча дома за да се договори со жена си што да побара од златната рипка. Бидејќи живееа во стара трошна колиба, жена му веднаш рече: „Домов наш е никаков, срамен, побарај куќа од камен.“ И така рибарот поита до кај рипката и ѝ кажа за желбата на жена му. Рипката му одговори: „Речено, сторено.“ Кога рибарот се врати дома, на местото каде што беше старата колиба, стоеше убава камена куќа, околу која имаше прекрасна градина и овоштарник полн со овошки. Неколку дена жена му изгледаше презадоволна од новиот дом, но потоа едно утро му рече: „Нема да биде многу ако место домов шугав побараме еден дворец убав.“ Рибарот не беше сосема убеден за желбата, но жена му беше толку упорна, што на крајот тој мораше да се врати кај златната рипка. Рипката му ја исполни на рибарот и оваа желба, но не помина многу време и жена му почна да му додава со нова желба: „Сега посакувам кралски престол.“ Рибарот се противеше на оваа желба, но жена му толку многу му додеваше, што отиде кај златната рипка и преплашен побара од неа кралски престол. Малку подналутена, златната рипка му ја исполни и оваа желба, но и кралскиот престол не беше доволен за жената на рибарот, која во своите желби дојде дотаму што побара царски трон, па дури и папски стол. На рипката и беа преку глава желбите на рибаровата жена, но бидејќи сакаше да му се одолжи на рибарот, продолжуваше да ги исполнува, се додека еден ден тој не се појави и побара колебливо: „Ова е нашата последна желба и знам дека ќе ме кориш, ама жена ми сака Бог да ја сториш.“ Кога го слушна ова, рипката го загуби трпението и му свика на рибарот: „Таа твоја жена е ненаситница, ќе си го добие она што го заслужува до ситница.“ А потоа се нурна и исчезна во морските длабочини. Тажен, рибарот си замина кон неговиот дворец, но кога стигна таму, ја најде неговата жена облечена во парталави алишта, седната на прагот на колибата која еднаш беше нивни дом.